Тест број 1, задача број 5 од втор тематски тест по математика за осмо оделение, деветолетка. Задачата гласи: пресметај ја вредноста на изразот. Во заграда имаме квадратен корен од 49 плус четири пати по квадратен корен од 64, па тоа да се подели со квадратен корен од 9. Доколку ова успешно го решиме, треба да се добијат 10 поени. Препишавме и сега имаме. Мораме да работиме во заградата. Во заградата имаме квадратен корен, тоа квадратен корен кратко ќе го кажуваме корен. Корен од 49 е таков број кој множен сам со себе е еднаков до 49. Тоа е 7. 7, 49. Значи корен од 49 е 7. Ќе запишеме тоа. Плус четири пати имаме по квадратен корен од 64. Корен од 64 ќе биде бројот 8. Ќе се затвори заградата, треба да се подели со корен од 9, корен од 9 е бројот 3. Да се пресмета вредноста на овај израз сега, тоа е веќе од оделенска настава задача. Мораме прво да работиме во заградата, а во неа имаме собирање и множење. Мораме прво да множиме, па ќе имаме 7 плус 32. Сето тоа да се дели со бројот 3. 7 плус 32 ќе ни даде, добиваме збир 39. Тоа да се дели на 3 е бројот 13. Значи, вредноста на овај израз е 13. Со тоа задачата ја решивме. Благодарам на вниманието.